Добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал Ус. Млечните производи на пазарот во Кучани се продаваат во крајно лоши и нехигиенски услови. Во тешка неподнослива смрдеа што се ширеше од затнатата канализација, граѓаните пазаруваа млеко и млечни производи. Лошите услови на пазарот проблем за продавачите на млеко и млечни производи. Нехигиената на просторот каде ги продаваат производите им го намалува бројот на купувачите, а со тоа и потрошувачката. Посебно нечисто беше овој четврток и неподнослива смрдеа се ширеше од затнатата канализација, се жалат пазарџиите и додаваат дека купувачите влегуваа и излегуваа со затнување на носот поради крајно лошата миризба. Тука, кај нас, дека продаваме, условите и не се убави. Прво да снимате тамо, да видите сабајле какво беше. Тоа беше затнано и вие можете меристо да го осетите каков е. Тука е мизерија. Мизерија, знаеш шо? Погледнете само тука како се чисте. Ако сакат да е чисто, како у Европа шо е чисто, парите како што взимат да наплатуват убаво, треба да биде чисто. Виде во паужини тука. Кој кога го легне со затна нос и скочи од тук? Не е чисто, надвор беше по-чисто, по-јавно. Да си беше у затвор. Никакви услови нема овде, никакви. Мириста, тоа исто како у некоја кошара. Тоа не е услови, никакви услови нема, никакви. Плаќаат за користење на тезгата, а освен што се работи во лоши услови, нема никаде да седат, по цел ден продаваат на нозе. Се пожалија пазарџиите. Така не се видиш, се е плочки, тука е студено. Немаме ништо, немаме за топло. Затвор. Надвор беше 100 пати порно. Не е убава хигиена. Та пари не взимат. Ставно не взимат пар. И това по 150 динара, по 130, но на улазо по 100 динара, иначе взима. А хигиена нема, нема ни на што седеме, ни ништо. Ние торбите и донесеме перени, носеме си ги дома мрсни, пошто масите не се чисти. Од комуналното јавно предпријатие Водовод истакнаа дека причината за големата смрдеа што се ширеше на просторот каде се продаваат млечните производи е затнатата канализација на која Водовод реагираше и проблемот беше отстранет. Единствено во текот на денот остана да се чувствува миризот кој излегуваше од канализацијата. Несомнено е дека онаму каде што се продава храна, хигиената особено треба да биде на високо ниво. Во спротивно, истото не е во согласност со законот и правилникот за продавање храна. Со првите промени на временските услови се појави и грипот во источниот регион. Случаи на заболени се регистрирани и во Кочанско, при што едно лице заврши на инфективното оделение во болницата во Штип. Шест лица со грип, меѓу кои повеќето се од Зрновци, се регистрирани во инфективната амбуланта на општата болница во Кочани. Тие се само дел од групата граѓани од источниот регион кои веќе ги почувствувале првите симптоми или кај кои болеста е во највисокиот стадиум. Иако временските услови до неодамна ја оневозможуваа појавата на грип, промените на дневните и ноќните температури ја навестија неговата сезона. Сериозноста на состојбата кај еден од пациентите придонела тој да биде префрлен во инфективното одделение на Штипската клиничка болница, каде се лекуваат уште две лица. Хоспитализирани се бидејќи се и со бронхитичен наод, кај едниот има и бронхопневмонија. Така да едниот е од Кочани, можам да кажам, Кочанско, другите двајца пациенти се од Штип. Веќе се даде на Тамифлуто поради тоа што, да кажам, дека спаѓат во тие веќе ризични групи, се работи и за трудница, кај друг пациент кој што е со обезитас, значи со една дебелина кој што спаѓат и они во ризичните групи, кај друг пациент кај што е веќе и со проблеми нешто и со бубрези, со притисок, со срцево, да речам, заболување, така да веќе не смеевме да ризикувавме и мораме да ги ставаме на Тамифлуто. Лицата не биле хоспитализирани во ист ден, туку последователно во текот на целата недела. Иако не поминале 24 часа од пријавувањето на симптомите, сепак пациентите биле хоспитализирани, без да се пријават во Центарот за јавно здравје. Ги водеме се уште како еден грипозен синдром, значи на почетокот, да, нормално, веќе чим ја започнуваме самата и терапија како еден вид превентива со Тамифлуто, најверојатно така и ќе бидат испишени, ќе бидат пријавени веќе.
Според Карагьозова, иако нема паника дека е можна епидемија од грип, сепак лекарите очекуваат дека во овој период е можно зголемен број на пациенти. Во медицинските установи имало доволни количини од лекот Тамифлу, а се порачани и нови дози, за да се задоволат потребите во случај бројот на заболени да порасне. 14. ноември во светот се одбележува како ден на борба против покаченото ниво на шекер во крвта, зашто вообичаено се организираат кампањи за подигање на јавната свест за опасностите што ги предизвикува оваа состојба. Со неколку своји активности кон одбележувањето се придружува и Кочанското здружение на граѓани со диабетес. Недоволната информираност на граѓаните за здравиот начин на живење и исхрана се едно од главните причини за организирање чести кампањи со превентивна цел. Од Сдруженијето на граѓани со диабетес од Кочани велат дека подигањето на јавната свест е нивна главна задача, заради што преземаат мерки со кои ги запознаваат граѓаните за опасностите што ги предизвикува покаченото ниво на шекер во крвта. Иако централното одбележување на 14. ноември, меѓународниот ден на борба против диабетес, се одржува во Скопје и тие организираат своји активности во општината. Ние како здружение во Кочани светскиот ден го одбележуваме со неколку акции. Една акција е мерење на шекер во крвта, која извршивме во саботата во населбата Ризари. Таму беа шекер измерени околу 70 на граѓани. Во текот на месецот предвидовме едно предавање на кое ќе го извршат лекари од клиниката за ендокринологија од Скопје. Секоја година кампањите за борба против диабетес се насочени кон одредена целна група. Годинава тоа беше најмладата популација, заради што е искористен измислен детски лик наречен Диамен, кој има диабетес, но живее нормален живот и ги заштитува децата и граѓаните. Целта на кампањата, вели Синадинов, е да се покаже дека децата со диабетес се нормални лица, кои со правилен начин на живење можат сосема нормално да се вклучат во училиштето и надвор од него. Тоа е она што загрижува дека се спушта старосната граница на диабетичарите, се повеќе и повеќе ова граница се намалува, така да во Македонија имаме податок дека оваа година има дете на 6 месеци или испод една година која е со диабет. Кај нас во Кочани бројката е околу 20-тина деца со диабет. И така, отприлика и таа е константна бројка, меѓутоа постои еден благ пораст на оваа бројка. Проценките се дека во Кочани има околу 2000 диабетичари. Од нив 600 се зависни од инсулин. Социјалдемократскиот сојуз го продолжува представувањето на својата економска програма меѓу граѓаните. Партиски тим, предводен од подпредседателот Ванчо Узунов, престојуваше во Виница, каде во директни контакти со јавноста зборуваше за мерките што ги содржи програмата. Промоција на мерките од новата програма на СДСМ беше организирана за граѓаните на Виница. Партискиот тим го предводеше подпредседателот Ванчо Узунов, кој ги представи мерките за деловното окружување, а чија цел е подобрување на состојбите во стопанството. Според него, иако владата се фали дека создавала доволно услови во државата за водење бизнис, тоа во суштина не било така. Тој како пример наведе нова мерка за вистинско подобрување на условите за работа, а е содржана во програмата на СДСМ. Тоа е во поглед на смалување на казните за прекршоци. Значи, СДСМ, спротив на политиката нова влада, има намера да ги користи казните за прекршоци за почитување на законите, а не како мерка за полнење на буџетот. Казните ќе бидат намалени, преполовени по висина и покрај тоа ќе се користат само при случаи на повторено прекршување, а почетокот ќе биде со опомена. Узунов рече дека има и други мерки за подобрување на условите за работа на стопанството, за подигање на неговата конкурентност, а посебно кај малото и средното стопанство. При тоа ги спомена можностите за државна социјална пензија и други мерки од социјалната политика. Онаа мерка што најавивме, зголемување во текот на 4 години на социјалните давачки за граѓаните на 40%, бидејќи знаат граѓаните. Сегашната социјална политика е таква да на граѓаните едва има возможен обстанок, дури ни тоа. Идејата не е да се за социјална политика држат граѓаните трајно во сиромаштија, туку низ помалку мерки, но кои ќе бидат поиздашни, оние кои што се приматени на социјална помош да живеат
по-нормално да се вратат во средната класа и уште повеќе на млади да им се даде шанса да излезат од сиромаштија. Според Узунов, идејата е мерките да се представат пред граѓаните и тие не се наменети за сегашната влада, иако таа ги коментира. Директниот контакт со граѓаните и одењето на терен во градовите не значи подготовка за евентуални предвремени избори, рече Узунов, затоа што тоа прашање воопшто не било тема со која се занимава СДСМ. Фирмите доцнат со обезбедувањето на Б интегрирана еколошка дозвола. Рокот истекува до крајот на годината, а негово пролонгирање ќе нема. Оваа законска обврска фирмите ја знаат со години и досега имаат доволно време да достават и соодветни оперативни планови, да постапуваат по нив и да реализираат инвестиции со кои ќе се доведе нивното влијание врз животната средина во рамките на законски прифатливите рамки. Оти со тоа се покажува грижа за човечките ресурси, луѓето и нивното здравје. Бројот на компаниите што имаат обврска да ги воведат овие стандарди во Кочани е безмалку фиксен со оглед на динамиката на градба на нови производствени објекти. Во моментот во локалната самоуправа во постапка се 4 барања за добивање на беинтегрирана дозвола. Рокот за поднесување на планот е до нова година. За усогласување со оперативниот план е до април 2014. Рокот нема да биде одложуван и компаниите мора да го почитуваат. По исклучок може фирмата да побара од Министерството одложување со образложение за проблемите зошто не го реализирала оперативниот план. Издавањето беинтегрирани еколошки дозволи е регулирано со Законот за животна средина кој воведува два типа, А и беинтегрирани еколошки дозволи. Надлежен орган за издавање на А дозволите е Министерството за животна средина, а за Б единиците за локална самоуправа. Исклучок се заштитените подрачја за кои дозволата ја издава Министерството за животна средина и просторно планирање. Градечка река ќе добие подпорен зид. Коритото на оваа река представуваше потенцијална опасност за минувачите и возилата. Раскопувањето на асфалтот по кој минуваат возилата и жителите на село Градец ќе стане минато. Градежната група на јавното комунално предпријатие Солидарност деновиве работи на санација и изградба на подпорен зид на коритото на Градечка река. Зидот е во должина од 70 метри и се гради во најризичниот дел од коритото на реката, кој е потенцијална опасност за минувачите и возилата, бидејќи го раскопува асфалтот. Средствата за изградба на овој зид се обезбедени од ПЦЦ Хидро од Скопје, кои се концесионери на мини хидроцентралата која е изградена на зафатот на Градечка река во горниот дел на селото. Инвестицијата чини 903.000 динари. По бројот на продадени книги и успешноста на саемот на книгата, Кочани се наоѓа веднаш после најголемиот скопски саем. По посетеноста избива пред саемот во Штип и Битола, велат од Кочанската библиотека. Продадени една третина од понудените книги. Најпосетуван штандот на издавачката Куќа Ѓурѓа. Најпродавани психолошките книги и белетристиката. Кочанските граѓани читаат и ја сакаат книгата. Таков е заклучокот на вработените во библиотеката Искра по сумирањето на бројот на продадени книги и интересот на овогодишниот 8. Саем на книгата во Кочани. Во текот на 7-те дена додека траеше саемот, имаше континуирана посета на сите штандови со оглед на тоа дека годинава саемот беше со зголемен број издавачки куќи, вкупно 15, а со тоа и на проширен простор во библиотеката и поголема понуда на наслови и книги. Имаше и групна посета од вкупно 47 одделенија од кочанските училишта, или околу 1000 ученици. Саемот го посетиле и учениците од основните училишта од Чешиново, Спанчево и Соколарци. На задоволство на вработените во библиотеката на овогодишниот саем се продадени околу 1300 книги. Можам да кажам дека една третина од книгите е продадена и по констатацијата на самите издавачи може исто така да се каже дека Кочани е град кој што доаѓа веднаш после Скопскиот саем, меѓународниот саем на книга, најголем во нашата република, што значи многу подобро и со повеќе книги настапивме и од саемот на книга во Битола и од саемот на книга во Штип. Најголем интерес граѓаните покажале за белетристиката, психолошките книги, а како алва се продавале прирачниците со совети од типот на како до подобар живот, поголем успех и прирачниците за подобрување на здравјето. Интерес имаше
За секако вид литература во зависност од нормално од вкусот на граѓаните. Си доаѓа луѓе кои што сака се интересира само за литература од областта на историјата или за психолошка литература, може би нешто повеќе имаше продадено од белетристиката од овие најпродаваните светски бестселери. Продажба исто и на, имаш и на лектирни изданија, на детска белетристика, што значи интерес за целокупната литература. Најпродавани книги и најпосетен годинава бил штандот на издавачката Куќа Ѓурѓа, која на овогодишниот саем ја спушти цената и сите книги ги продаваше по единствена цена од 100 денари. Интерес, додава на Стасова, имало и за книгите од издавачките Куќи Феникс, Топер и Мартина. Иако интересот бил голем и за другите издавачки куќи, сепак интересни и нови наслови останале непродадени заради високите цени кои се движеа и до 500 денари за книга. Висока цена на книгите годинава држеше Матица Македонска. Од библиотеката информираат дека ќе прават нарачка на новите наслови што се нудеа на овогодишниот саем од сите издавачки куќи и наскоро ќе бидат достапни на читателите. Нова представа е поставена во Центарот за култура Бели Мугри. Носи наслов «Цензор» и е во режија на Ангел Чоелиевски, а публиката може премиерно да ја погледне в петок. «Цензор» е дуо драма на текст на Антони Нилсон, на режисери Ангел Чоелиевски. Играат Благојчо Стојанов и Јанка Левкова, сите дипломци на Факултетот за драмски уметности во Скопје. Представата зборува за слободата во незината најопшта форма. Слобода на изразување, слобода на мислење, слобода на чувствување, слобода на ослободување од фрустрација, ослободување од комплекси, едно да речам глобално ослободување од многу проблеми, од едно општествено социјални стеги, иако се до тоа е спакувано преку една тема, тема сексуалност, што макар да целата представа визуелно изгледа многу перверзна, ја не би рекол дека тоа е една општа линија на која треба да се задржи публиката. Мислам дека ако почне представата да се анализира многу подлабоко, тие две спротиставени страни што тежнеат во целата представа, можеме да ги коментираме на различни начини. Тоа е убавината во оваа представа, дека пробуват да го артикулира некако духот на општеството. Представата почнала да се работи во Скопје, каде биле направени почетните проби. Тогаш била поставена дилемата во какви средини би требало да се игра заради карактерот на прашањата во кои задира. Отворивме на дебата дали во суштина оваа представа треба да каде треба да се игра. Да, ја напротив мислам дека треба да се игра во сите помали градови и во сите помали затворени средини. Кај што во суштина темата сексуалност, што ја не сметам дека треба да биде табу, и како што реков однапред дека не е основната тема само за која збори представата, позади платното или позади суштината на оваа тема, збори за општа една слобода. Една... Затоа викам, кога пишував нешто за представата, викам, секој што е различен не значи дека треба да биде елиминиран. Особено не оној кој се бори за слобода. Со представата не нудиме одговори, поставуваме прашања за Кучилиевски, кој се надева дека таа ќе најде на добар прием кај публиката и ќе отвори дискусија. А ова е повторно заедничко враќање на ова актерска екипа на истата сцена каде порано работеше на аматерски проекти, што сега носи нов квалитет на театарската понуда во Центарот за култура. Благодарение на Ангелчо и екипата околу него, што прифатија да направиме ова представа, се надевам дека оно што ќе биде поставено и одиграно сцената, ќе биде навистина интересно, па може да кажам дека многу-многу години чекавме да добиеме еден нов приот кон театарска представа, тоа би рекол професионална представа. Премиерата на «Цензор» е в петок во 20 часот во Центарот за култура Бели Мугри, а влезот за посетителите е 50 денари. Општина Кочани упати известување до граѓаните со кое ги информира дека од петок 15 ноември започнува дератизација на канализацијската мрежа и колекторите во Кочани и населените места Оризари, Прибачево, Градовци, Мојанци, Горни и Долни Подлог и Тркање.
Дератизацијата ќе спроведуваат екипи на Центарот за јавно здравје и комуналното јавно предпријатие Водовод со финансиски средства од Обштинската програма за заштита на здравјето на луѓето од заразни болести за 2013 година. Евана Македонија ги известува граѓаните дека ќе има прекин во снабдувањето со електрична енергија во Колчанско. Без струја в петок, 15 ноември, ќе останат корисниците од зоната лесна индустрија. Прекинот ќе биде во периодот од 8:30 до 15 часот и 30 минути. А како што информираат од Евана, тоа е заради реализација на инвестиционните зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија на корисниците во тие реони. За крај информацијата од спортот. На стадионот Никола Мантов Осогово го одржа последниот тренинг во оваа календарска година. Истиот беше искористен тренерот Крсте Крстев на овој така наречен тест тренинг, што го иницираше управниот одбор, да ја скенира играта на уште неколку фудбалери од други градови од Источна Македонија, кои во пролетната полусезона би можеле да го облачат жолто-синиот дрес. Евентуалните трансфери би биле познати за неколку дена, а следниот тренинг Осогово ќе го одржи на крајот од јануари, кога ќе почнат подготовките за пролетниот дел од првенството. You are my son. Тоа беше се што ви подготвивме за вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно!